сега ваква ситуација. Постои преглед на пациент во програмата MyMaud со број на дневник, меѓутоа, поради некоја причина не е доделено бројче од страна на Министерството за здравство, тоест мој термин, за Exam ID. Еве го пациентот. Како што гледаме, овде не постои Exam ID. Дефинитивно нема во Министерството за здравство. Како да го решиме тој случај? Се позиционираме на оваа ставка, гледаме за што се работи. Се работи за број на дневник 328, горе пишуваме 328 и притискаме рефреш. Се добива код, во ред. Кодот е добиен. Прегледот е заклучен и можете да додавате и дополнителни ставки за тој преглед. Постапката е успешно завршена.